секогаш блескава сјајна. Навистина просто човек секогаш да те гледа, да ужива. Меѓутоа знаеме за кого, на кого се должи дефинитивно. Да. Поздрав и до нашата Вики. Поздрав до нашата Вики. Секогаш сме срикни кога ја имаме прекрасната дама овде во студиото на Утринска на Тилма. Станува збор за собственичката на еден од најмукните, би рекли, најубавите апсолутно салуни за убави на кајна. Станува збор за Афродита Ес, а Сузана Блажевска ни е на студиото на Сузана, добро ви утро. Здраво. Добро ви утро. Ми спомнете зад камерите дека... Поздравувам и гледачите на Утринска на Телма и јас морам да кажам дека секое утро започнувате вие во нашиот дом. Онака која ги вртиме каналите која ќе станеме се бајле, сакаме малку нешто поведро и на вистина на другите канали ништо не се случува онака. Само вас човек, кога ќе ме види, ќе се расположа толку полни со енергија и многу весели, на вистина прекрасно е да се доживее тоа чувство секоја утро. Обострано е чувството дефинитивно и убаво споменале на најмокните, меѓутоа јас секогаш велам кога ќе се влезе во Афродита Ес, секогаш се доживува една посебна магија, пред се заради третманот кој што се добива и бенефитите од самиот салон, така што ќе ја продолжиме приказната како и секогаш во Утринска на Тилма, да ги споделиме новитетите со за неопходно на нашите гледачи за кои што ги имате моментално во вашата агенда. Конкретно ќе говориме за како да е подготвен можеби кожата и телото за време на пролетта кое што доаѓа. Кога се излегува од зимен период па се влегува во кулата. Знаеме пука кожата и така натаму, меѓутоа и баш пријатно. Свилените трепки, ако не се лажам, новата руска метода која што имате веќе во Афродита Ес. Да. Ајде да почнеме. Ајде да речеме трепките, да, нешто што е новитет. Што е тоа надградба на свилени трепки и кога од кога веќе почна да се спроведува кај вас во салонот? Овој метод надградба на свилени трепки започна пред некои 2-3 години. Значи, од самиот старт ние ги внесовме како третман. Оваа услуга ја внесовме како третман. Се работи за многу природен метод. На секое влакно се лепи по едно влакно. Значи, тоа беше класична метода на свилен метод на трепки. На секое влакно по едно влакно се лепи на крај се добива еден убав ефект на природен изглед. Но бидејќи технологијата оди напред, посебно во козметиката, значи секоја година имаме нешто ново. Еве сега излезе тој руски метод. Дали се ова трипки? Да, тоа е тоа. Илустрација. Ова е рускиот метод, каде што на секоја, еве, точно се гледа, на секоја трепка може да се залепи од 3 до 5 влакна. Колку педантно, и се добива една ваква густина. Нешто што секоја жена сака да го има дефинитивно. Е, сега, овој момент, значи, пак зависи од клиентот. Дали сака да бидат 2 до 3 трепки или 3 до 5? Дали сака да се многу густи и долги или сака малку поприроден ефект? Крајниот ефект е што навистина ќе заборавите на маскарата. Месец дена сте толку релаксирани и ослободени. Јас еднаш реков кога ќе го фрлите моливчето за вегите после, нели, јапонското исцртување на веги, а сега и маскарата, жената добива многу наутро. Станува се, мие, само може еден сјај излегува. И доволно. Навистина нема потреба да се шминка. Дури дека може и да се туширате со тоа, да се бањате, може, да пливате. Да се плива во сауна, базени, да се... Може и да се шминка доколку некој сака уште повеќе да ги зголиме, мада не е потребно. Но и кога би сакал некој толку да ги нагласи, лесно се одмива, да биде маскарата само неводоотпорна, за да може да одмие. Сосема добар третман, особено за летниот период кој што ни предстои поради одморите. Да, да. Види разлика, види разлика. Во лето многу ги сака. Ова е еве, метода свилени трепки. Една трепка на секое влакно и се добива природен изглед на убави, густи, она што природата не им го дала. Значи, ова е метод да на овој начин добиете природен волумен и густина на трепки. Практично, кој, да, каков тип на клиенти обично го бараат ова? Сите. Баш они што имаат проблем со трепките или пак било кој? И да имаат убави трепки, ако не се стави маскара, не може да ни да дојде до израз окото. А ова е баш третман што може да го стави од девојка до зрела жена. И сега, нели, се определува густината, должината, ги има во сите величини. Значи, во сите дебелини, ако се тенки природните трепки, да не ги оптеретиме со подебело влакно. Значи, точно се бира според клиентот каков е неговиот тип на влакно, така се лепи влакно. Должина, дебелина и прави или подвиткани. Значи, да го следи природниот правец на своите трепки. И, навистина, прекрасно изгледа, скратува време, се добива еден убав изглед, свеж изглед и
што повеќе. Во тоа се движи и козметиката. Убави, да. Стануваш наутро од спиење, еден убав масна вода. Да ставиме нешто што ќе трае многу долго, значи да не се губи време на савајле при средување и да не се доаѓа постојано во салоните. Значи порано се липа оние снопчиња кои паѓа за две недели, па кога ќе падне, а паѓа. Така се и природните трипи, и природните и после процесно опоравување. Ова кога ќе падне, значи пожелно е еднаш месечно да се дојде на надоградување, затоа што природно едно 20% ни паѓаат природно нашите трепки, се регенерираат, се обновува, тоа е процес на регенерација. И потребно е на новите кои се излезени повторно да се нареди. Така да кога би доаѓале еднаш месечно, може да доаѓаат после четврта, пета, шеста недела, зависи кога имаат потреба, тие би траеле некои 6 месеци. Одлично. Што се разликува, госпоѓо Сузана, да речеме од онаа стандардна метода? Веќе споменавте, 3 месеци си ги имаме буквално на нашите очи или па колку трае и колку трае ставањето на самиот процес, наречено дека бидејќи видовме дека е пипаво, педантно, интересно. Да. Самиот процес трае 2 часа, а на дополнувањето е кратко, половина час. Да, значи првиот да се... пат само повеќе се задржуваат кај нас и на кубаво е како метод, се липат со еден липак кој е неприметлив. Значи кога ќе се стави и многу малку, кога отварат очи, они очекуваат онака тежина. Да, дали смета, тоа сакав да кажам. Кога ќе се погледнат на огледало, значи колку многу имаат трепавици, а ништо не чувствуваат, никаква тежина. Едноставно ги чувствуваат како природ. Не се осеќа дека се надоградени. Да, но вистина интересно. И сега кога сме веќе во горниот дел, дефинитивно ми доаѓа да прашам и за нега на косата и за нега на лицето, да речеме, во преоден период од зима кон пролет. Како да ја одржуваме и косата, што е можеби како тренд во моментов модерно за коса и како евентуално лицето? Да, ја за косата би кажала дека во зимски период многу се исушува влакното и доаѓа до негово кршење. Така да најмногу нега на косата може да е потребна овој период. Значи кога ќе помине зимото и кога почнува на процес на регенерација и на тело и на природа, да се направи нешто повеќе за косата. Зборувавме за многу методи што може тоа да го направат. Значи кератинот како еден третман кој трае 3 месеца, потоа филер и ботокс третман што се еднаш прави, а трае навистина пак од 3 до 4 месеца ботоксот, а сега би сакала да зборувам за ултрасоничната пегла. Таа е наладна пегла, работи врз база на ултразвук и многу има мог да продре длабоко во кутикулата на влакното и да го внесе, значи транспорт мора да е вода, се работи на водена коса и да го внесе, да е внесе активната состојка која сакаме да ја внесеме. Значи ние препорачуваме еднаш месечно неизмиена коса, откако ќе се стави маската според типот на косата, дали е оштетена, фарбана, хемиски, се става и таква ампула и се прави еден микс, се мачка на косата и после се проаѓа со таа ултрасонична пегла и тоа се 100% внесува во кутикулата на корено. Како внимателно слушаме. Да, интересно, мислам, нека баше приказна за сите. Веднаш е убава коса, значи веднаш после тој третман осеќате дека имате тежина затоа што е веќе наполнета со влага. Внесени се тие активни состојки, добивате убав сјај и влакното е еластично, не е онака кршливо. Останува ли она, Сузана, да редовно се шиша косата и така натаму? Да, еднаш месечно се препорачува врвчињата да се извадат, доколку некој не сака да менува нели фризура, барем да се поскртат врвовите, затоа што на крајот на косата најмногу се суши. Сигогаш имаме проблем со крајчињата, така е. Особено дамите треба да внимаваат. Овој третман трае месец дена. Пожелно е еднаш месечно да се направи подхранување, хидратација на косата со ултрасоник пегла. Третмано трае од прилика 1 час. Одлично. Е, сега ќе препорачате сигурно и за она пролетно чистање на лицето, на кожата, необходна ни е некако. Да, да. Поние зимски маски и креми, некако не знам ќе го препорачаме пилингот, може би ли кој третман кој би бил најсоодветен за еве овој период на транзиција? Да. Во овој период е убаво да се направи една хидроабразија, значи тоа може да се направи со дијаманската брусалица, значи да се направи едно, едно благо брусење, не мора многу длабинско, нели зимскиот период е на период на длабока абразија на кожата, а сега пошто излегува сонцето, не треба длабоко да ја обновуваме, да, затоа што може сонцето да ја оштети, а посебно ова сонце во пролет, во март некако најмногу ствара пигмент
пигментации. Баш во пролет се јават повеќе пигментации него во летниот период. И затоа во овој период, значи пред секој третман ние практикуваме да има еден black peeling. Дали тоа ќе се направи со ултразвучна папуча да се отстранат еден мртов дел од клетките, дали тоа со еден ензимски или органски пилинг, да се отстрани, значи не оние гранули што може секој да ги прави дома. Да, сепак професионален третман и да тоа е како прв чекор да се отворат порите, да се извади оној изумрен слој и да се оди кон вториот чекор да се подкрадне кожата. Ние во овој период многу го нудиме третманот на доктор Мурат со витамин С. Тој по својата патентирана формула се двои од сите третмани на витамин С кои што сме ги работиле и ги работиме. Затоа што се работи за многу добар производ, каде што концентрацијата на витамин С дури до 40%, додека во другите третмани се 6-80%. 40%. Добиваме овде витаминска доза, како што е не треба. Да, после така истоштено лице, нели зимно време, студови, ова зима па и навистина беше долго и онака баш кожата се суши и периодот кој иде кој прави флеки идеално би одговарало, значи да се стави витаминска една терапија која ќе навлезе многу длабоко во структурата на кожата и ќе се добие хидратација, депигментација, оние што имаат неизедначен тен, например, да се убаво просветли тенот. За луѓе кои многу пушат, исто имаат, нели... Жолтеникав тен, да. Одма се просветлува, значи, дури со еден третман се приметува разлика, потребно е да 4 до 5 третмани, доколку некој сака да реши некој проблем во однос на подмладување, хидратација. Тоа е многу јак антиейджинг третман и дава многу убави резултати во обнова и затегнување на кожата. Затоа што делува длабоко и потикнува дури стварање на нов колаген. И оние што веќе многу им е истоштено лицето, после овој третман се приметува дека направиле нешто повеќе за кожата на многу природен начин. Третманот е многу убав и се ствара нов колаген и видно се подобрува структурата и затекнатоста на кожата. Зборуваме за лицето, Сузе. Меѓутоа, дали истите овие третмани може да се практикуваат, да речеме, и на кожата на телото? Да. Ние имавме една клиентка која прво се правеше на лице со врат и откако го виде ефектот, си правеше третман на грб. Мислам, третманот не е баш ефтин за на грб. Ние рековме дека може и нешто друго. Вика, јас поубав третман, но сега не сум направила. Толку и се просветли лицето, имаше проблеми, значи многу флеки, хормонални проблеми. И толку и се просветли, се исчисти и се затегна кожата, да имала некои флеки од сонце, очитување на грбот, си направи цела серија и на грб презадоволна. Значи, она не беше единствена која, пошто е... Направи, да. Мислам дека секој од нас заслужува. Да, рече, вика, на многу природен начин сакам кожата да ја балансирам и да ја вратам, вика, како што била. Јасно дека секој заслужува малку така едно пролечно расчистување, мислам дека и ние треба да го преминеме сега. Инаку 40% витамин С. Ме плаши само моментот на доколку се стави тоа на сува кожа, бидејќи еве јас конкретно да речам, не, сува многу кожа, многу делува. Хидрира затоа што оди со маски, со масажи, значи целиот третман е многу убав и богат. Има така еден холистички пристап, има специјална масажа, тонизирачка масажа каде што се прави подигање, тонизирање на мускулите и е стварно убав. А кога ќе се нанесе на крај таа маска со концентрација, се осеќа благо само пецкање, кое го снемува за една минута. Точно се осеќа дека нешто е поефективно нанесено. Некаква промена доживува на телото. Секогаш ставаме на деколтето на вратот, а препорачуваме и раците. Значи, секогаш кога правиме некој серијски третман на лице, препорачуваме да се направи третманот на раци каде што 50% е поевтина цената, затоа што па раците и најмногу се сушат. Најмногу страдаат. Дека се изложени дефинитивно постојано. Ајде, само да споменам апропо сега нели лицето, каков тип на креми, Сузана, ќе им препорачаме на гледачите? Во овој период, да речем, помрсни, поблаги, похидратни и така натаму. Обично за текстатурата дали ќе е похидратантна или ќе е повеќе со липиди и масна зависи од типот на кожата. Ние обично препорачуваме да има и дневна и ноќна. Тогаш најдобро може да му се помогне на клиентот за
соодветно да ја негува кожата, затоа што дневните креми треба да имаат заштитен фактор. Кога би била таа 24 часовна, би требало тој фактор да се става ноќе кога не е потребен, а сепак тоа е некоја хемија. Многу е битно да има заштитен фактор, затоа без што разлика, знаеме дали има облаци и така да. Е оштетен, има многу ултра зрачење на кожата и причинител за старење на кожата е всушност и прекомерно изложување на тие УВ зраци. Така да мора да биде дневната крема хидратантна, да има заштитен фактор и сега во зависност од возраст и тип се определува која концентрација. Значи многу пати јас на почеток на оваа работа се чудев зашто кремите за помлади лица секогаш се достапни и во цена, како оди, нели, 30-40, така е. Да, и така еднаш разговарав со технолозите што ги приготвуваат кремите, вика, затоа што концентрацијата е поголема, нели, како стара е кожата, се повеќе и треба, и концентрацијата, а тоа е тоа што се плаќа, вика, во кремата, и затоа, значи, мора да се определи возраста, значи, покретик, статурата, да се определи возраста, на која возраст е клиентот, и типот на кожата, значи, ако се работи за... имаме различни креми кои што се ако се работи за многу тип на кожа, треба и дневната да има липидирни, треба да биде само влажна. Јас би рекла вака, бидејќи сме веќе куси со време. Кога ние убаво брзо поминува времето, така е. Афродита Ес има два салони, значи можете да ги најдете во Аеродром и на Водно. Да. Така беше? Да. Нас не попрактиш на Аеродром. Јас била само во Аеродром, да, не сум го видела тој на Водно, ама ќе да го посетам да го видам. Топло ви препорачуваме да ги посетите салоните или едноставно за почеток можете и да се јавите на нивниот телефонски број па да си прашате што ве интересира и така натаму. Така да сигурна сум дека и Сузе и целиот нејзин тим кој што навистина станува збор за професионалци ќе ви го дадат. Го препорачуваме вистинскиот одговор и ќе ви ги дадат, се разбира, сите потребни. Па да, јас би... и бенефитите ги искористите од Афродита Ес. Колку што нам ни е драго за убавите уплатени зборови и ние ќе обострано знаете дека така секогаш секогаш убави магично се да се дружи пред се и да бидеме во корелација со екипата и со вас како Афродита Ес. Драго ни е што и секогаш ги користиме можностите да ги понудиме ете истите бенефити за самите гледачи. И мене ми е многу драго што сум ваш гостин, се надевам на следно видување. Секако, секако. Па следува Сузе секако и летниот период кој што повторно ќе биде неопходно мал брифинг добар од вас, да, така што се гледаме. Да, во секоја сезона има различна понуда на различни третмани, па не е лошо да ги информираме гледачите. Абсолютно. Се гледаме ние во Фрдилски и покажуваме гледачите, ни беше драго што го запознавме со вас. Благодарам јас. Фала Суза. Имајте убав ден. Роксетке имаме? Роксетке ги слушаме со кој што вручен ќе бидат нашиот ретро утрински хит, ќе ги слушаме со Fading Like a Flower. 90-та година и уживајте со Roxette.